Добре дојдовте назад во утринската програма на Телма. Следува рубриката Да си кажеме. Гостине Дејан Јунузовски, инструктор за спасување на затворени и отворени води. Господин Јунузовски, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро. Како краток вовед во разговорот, би направил еден сублимат од оно што се случуваше во изминатите денови, а со кое беше преокупирана македонската јавност, а тоа е спасувачката акција во која за среќа беа извадени две момчиња на Халкидики, но се уште се трага по едното, односно во очекување е јавноста да проложи и денеска потрагата по Мартин Јовановски, единствениот преостанат кој не е пронајден. Во Грција допатува и неговиот брат, отворена е сметка за донации и за помош. Братот изгледа решен да продолжи потрагата по секоја цена и покрај законски предвидениот рок што истече, потрагата продолжува. Надешта не треба да ја губиме и да му ја одземаме на семејството и на спасителите. И секогаш нели треба и мора да веруваме во чуда. Ние сега ќе зборуваме генерално, како инструктор по спасување во затворени и отворени води, какви се искуствата, случувањата, па и протоколите, кога станува збор за обид за спасување на давеници. Да почнеме со тоа, колку е можниот предвиден рок на преживување во вода на човечкото тело, ако се земат предвид сите фактори како топлината на водата, односно как телото се приспособува на престој во вода и колку може да издржи, како и на тоа не само температурата на водата, туку и очекуваниот престој во вода. Па еве, самиот кажавте, значи самото тело прво треба да се приспособи на температурата на водата. Значи вие не можете сте лежале надвор, сте се сунчале на плюс 40 степени и одеднаш да влезете во вода која што е од 18 до 25 степени. Веќе тука имате температурен шок на самото тело. Збориме дали за отворени, дали за затворени води. Секој пат треба прво да се адаптира самото тело. Значи, вие кога влегувате во вода, не треба веднаш да скокнете и не ви, да бидете мачо-мен на плажата или на базенот, но најубаво е вие да едноставно го оладите вашето тело и потоа да влезете во вода. Со тоа што ги намалувате ризиците од срцев удар, мозочен удар, грчевите во самото тело. Со тоа прво ни олеснувате на нас работата, затоа што ние немаме потенцијален давеник. Како што би скокнал нели човекот одеднаш. Второ, телото мора да биде приспособено. Добро, во овој конкретниот случај ние не знаеме како влегле децата во вода. Момчињата, во секој случај, првото момче Васил било забележано од сурфери, имало среќа, кои потоа ја алармирале, односно ја упатиле спасителската служба, им ја покажале локацијата, па момчето било потенцијалната локација, да. Извадено веднаш, односно најбрзо по исчезнувањето. Среќа големо имаше и второто момче Иван, кое беше пронајдено по цела ноќ поминато во Егејското море. Господ му е пратил веројатно на топка издишана за да успее да се одржи на водата. Во таа смисла ве прашувам, каква е разликата при подолг престој на човечкото тело во солена вода, кога станува збор за море, и каква е разликата ако е во езеро, например? Дали има некаква разлика? Да, разликата е огромна. Прво, густината на водата, нели, солената вода е многу погуста од езерската и речната вода и базените. Самото тело полесно може да плута на таа вода во однос на езерската вода, каде што густината е поредка и телото може полесно да потоне. Второ, дечките што биле во Грција отишле на плажа која што не било обезбедена. Значи немало спасителна служба, немало табли за известување, а и како што кажа, самите мештани го одбегнувале тоа место ради јаките водни струи. И тоа е тоа што тие не биле известени за ништо што се случува всушност на таа плажа. Едноставно влегле да се разладат. Да, им се видела убава плажата, нели, песок, отворено море. Но што се случило при првиот бран, тие гледале дека водата е мирна, но самата вода која го дигнала првиот бран, подводните струи ги повлекле и веќе тука почнува да настанува тоа цела акција за спасување. Кога станува збор за пливачи, добри пливачи, или условно кажано релативно добри пливачи, како е можно да бидат повлечени од морските струи? Се случува ли тоа често? Еве вака, мене лично ми се има случано во Шпанија. Значи, како турист, не како спасител,
да момчи и девека шетаат поред кревежето, бранови беа на крај 2-2,5 метра високи. И девојкава некако се подлизнува, првиот бран ја фаќа. Почнува да ја влече назад, бидејќи таа струја што влече е многу јака, за да го подигне вториот бран. Девојката беше буквално удрена, но Валја беше во пијано состојба и дојде смешно. Но, кога вториот бран веќе ја зема, ја фрли, таа веќе почна да вришти. Дечкото и тој си беше поднапиен и него му дојде смешно, но веќе видов дека ситуацијата е озбилна, скокнав врз девојката, третиот бран не удри двајцата многу јако, се закопа во песокот со лакти и со нозе, од прилика метро не повлече двајцата. Значи, рачунете, мојата тежина и плюс тежината на девојката и таа вода нас метро не повлече по песокот. Док го почекав бранот за да се повлече, за да добијам празно место за да можам да извлечам девојката надвор. Ние тоа што го гледаме од озгора на водената површина. Да, значи, тоа сакав да кажам, не мора да биде ситуацијата дека секогаш струите се поврзани со високи бранови, бидејќи да. Во очевици од овој настан вела дека во саботата имало бранови, меѓутоа не биле преголеми. Проблемот е веројатно на оваа плажа, бидејќи тука се мешаат водите на Солунскиот залив и на Егејското море. Да, тука струите се многу јаки. Дечкото што го спасија, видовте на некој 20-25 километри, од обалата е повлечен. Значи, таа јака струја, каде што се судиле тие две струи, него го повлекла во средината на морето. Не го носела по обалата. Значи, тука како што бил судирот на двете струи, што ние тоа не можеме да го видиме со голо око, тоа се случува се во подводената површина и таа топка што му била пратена од Господ за да му помогне, него го нашле на отворено море. Да било некое нормално, да кажеме, време, да немало такви струи, например, да бил на некоја друга плажа каде што не се судруваа струите, тие ќе биле тука некаде во приобалието. Но 20 километри на отворено море, значи тука е некоја јака струја која што едноставно го извлекла него. А со тоа што не знаеме сега, например, второто момче, дали таа струја го има повлечено на истото место, бидејќи они, како што викаат, едниот го видов, вториот ми се изгуби. Не знаеме што се случило по таа водена површина. Добро, струјата веројатно влечела кон отворено море и тука е веројатно важно и ваш апел како спасувачи и веројатно како протокол при такви ситуации е дека не треба да се плива контра, туку треба да се остави, да се мирува и да се пуштат струјите. Самата вода да те однесе каде што е низиниот пат. И кон отворено море да е тоа, подобро кон отворено море. Еве и во Охрид се случува. Значи ние не гледаме. Охрид е проточен, Дрим поминува низ него. Ако се качите на Галичица, на горниот дел, вие ќе видите течението на Дрим ни самиот Охрид, ни самото Охридско езеро. Застанете во вода, во Охрид, по 2 минути, 3 минути, ќе видите дека сте 10-15 метри веќе повлечени на страна, како што се движи Дрим, значи, од југ према север. Не може да значи дека нели мирно езерото, нема бранови, нема ништо. Подводните струи се тие лошите што го прават сето тоа. Дали се случува? Можна е витал да повлече при удир на струи. Значи да самиот давеник да биде повлечен под водената површина, каде што тој би се изгубил. Друго е на река, каде што реката не е длабока, нели тој витал може да ве повлече, има начин. Се спуштате до дното, ве остава виталот во една празна површина, каде што вие можете контра низ него да се пробиете и да отидете по течението на реката и да се спасите. Во таа смисла нема никакви гаранции. Кој би бил вашиот совет до потенцијалните пливачи, а и непливачи, кои во текот на летните месеци сакаат да се разладат на езеро или на море? Дали е некаква гаранција ако се чувствуваат лото под нозете? Или и тоа не дава никаква гаранција за безбедност? Затоа што, видете, вие може да бидете на едно ниво и тука го чувствувате тлото, но да ве повлече водата веќе на некој 20, на 30, 50 сантими, да веќе имате некоја длабочина која што ќе ви доведе вас до паника да ви се случи во самиот организм. Кога ќе го изгубите тлото под нози, кога ќе ве повлече таа вода, вие ќе почнете да паничите. Затоа ние како инструктори кои што работиме со нашите спасители, кои што имаат таа обука и за отворени и за затворени води, секој пат прво што кажуваме е да не се паничи. И тоа се однесува за сите капачи. Битно е да се задржи присебноста.
После тоа е многу се полесно. Веќе имате можност, ако сте над водената површина, да повикате помош, или ако имате некое средство кое што можете да го дофатите, да ви помогне да се спасите, но најбитно е да бидете смирени и соложени. После другото е се лесно. Ако сте на плажа каде што има спасители, каде што е таа обезбедена плажа, спасителот ќе действува во најкраток можен рок. Со специјално спасително средство, доаѓа до вас, ви помага. Ако сте активен давеник, може да ви го даде средството полека да ви помогне да ви извлече. Ако веќе влезете во втората фаза на пасивен давеник, обучен е како да ве прифати со средството и да ви изнесе на обалата. Ако сте активен давеник, работи со вас во смисло да ве смири, да ве врати едноставно во нормала. Ако сте пасивен давеник, почнува со реанимација, каде што е способен да ве врати повторно во живот. Така, спомнавте дека најважно е присебноста и да се остане смирен, меѓутоа тоа е, впрочем, и најтешкото во една ситуација кога се соочуваме со струи, бранови или кога го губиме тлото под нозете. Во таа смисла, ќе биде интересно да се слушне сведоштвото на второто момче која преживеа цела ноќ во водите на Егеот. Многу сум љубопитен што се случувало во неговата глада, како успеал да остане смирен и присебен. Бидејќи македонската јавност веројатно се сеќава, а оние што не се сеќаваат, ќе се обидам да ги присетам дека имавме ние сличен случај пред едно 15-тина години во водите на Охридското езеро, исто така младо момче преживеа цела ноќ. Да. Падна од скутер, ако не се лажам, ако добро се сеќавам. Така нешто беше да ситуацијата. Вечерта се стемни, акцијата и во текот на ноќта хеликоптер го надлетуваше Охридското езеро, беа испалувани светлечки ракети, тоа добро се сеќавам, меѓутоа дури са вајлето 20 часа по губењето, по исчезнувањето, беше пронајден момчето длабоко во водите на Охридското езеро кон Светинаум, односно кон албанска граница. Беше однесено далеку од местото на кое што паднало од скутер. Така што, затоа велам, чуда се случуваат и се можни. Меѓутоа, што би можело да се случува во главата на тие луѓе кога се сами сред голема морска површина во темнина? Кога може би, ако, еве, ако имал среќа да е ведро небото па да ги гледат звездите или да гледа осветлување на брегот, но не секогаш е и тоа можно. Не секогаш. Во право сте. Видете, психологијата е многу обемна во тој случај. Ние не знаеме што би се случило. Секој може да предпостави што би помислил тој, како би помислил. Сепак, и од самиот капач, од тоест од давеник, зависи менталниот склоп. Дали е тој ментално јак или е ментално лабилен. Значи, дали тој може да плута по таа површина, дали може има средство некое до себе на кое што може да се одржува. Не можеме ние да навлеземе во главата на тој давеник и да кажеме и тоа ќе го мисли или тоа ќе го прави. Да, тој, ако има ориентирни точки, го гледа тоа. Ако може, некоја блиска точка која што му е светла точка, може да почне плива према неа, ако има сила во себе. Потоа, видете, ни еден капач со себе не носи свирч или сигнална лампа или нешто каде што би можел нели да алармира кога е веќе на отворена вода. Тука нели купаките се на него и толку. Тој сака да ужива во водата, да се капе и тоа е тоа. Но менталниот склоп сепак останува до самиот капач. Да, во двете ситуации, и во ова на која се обидов да ги присетам гледачите пред 15-тина години и сега со случајот на спасувањето на Иван. Иван имаше среќа да го најде она топче полуиздишано, малото топче кое сосема доволно за да го одржи на вода. Да, претходното момче кое остана цело ноќ во Охридското езеро имаше пак елек за спасување. Веројатно и тие две работи биле пресудни за да се обстои подолго од 20-тина часа во отворена вода. Веројатно без тие помошни средства тоа би било многу тешко. Да, би било многу потешко, но не е невозможно. Не е невозможно. Во секој случај, пак повторно станува збор дали тој давеник, тоест капач е во каква физичка кондиција, дали е пливач, добар пливач, не пливач. Во случајот со елекот. Значи на секое пловно средство кое што се користи мора да има да носи спасителен елек. Тој спасителен елек е од сунгереста материја која што не дозволува корисникот да потоне. Значи, тоа е одржува на вода и тоа е многу добро. Тоа е тоа што тој дозвол, тоа 20 часа што останал, иако Охридско езеро е многу поладно во однос на Егејското море со температурна разлика, бил доволно осигурен да не потоне.
иако го влечала водата на секоја страна, или ние мислиме струјата го однела лево, тој таа струја може го однела сосема десно, во истиот случај и со Егејското море. Значи, ние не знаеме која водна струја на кај го има однесено. Значи, дечкото може сега жив и здрав, не знам што, ама може акцијата е насочена на некоја сосема друга страна, каде што он... каде што ни не знаат каде всушност веќе да го бараат. Да, тука кога станува збор за морски води, се наметнува и проблемот на жедта, бидејќи по извесно време човекот станува жеден. Нормална физиолошка потреба за вода, веројатно предност е во езеро, може да пивне од таа вода иако да, плива, да плута од горе како тело. Што станува, што треба се прави во ситуација во морска вода? Нема решение. Нема решение за жедта. Дошт евентуално. Евентуално дошт, иако тој има нешто плюс на себе за да ја собере таа дождовница, за да се напие свежа вода. Друг начин нема како да ја изфилтрирам таа вода за да може да испие. Добро, на овие совети за преживување ќе се навратиме подоцна. Би сакал да спомнам и за статистиката која е немилосрдна, а која покажува дека бројот на давеници годишно и зборувам на глобално ниво, на светско ниво, е поголем во реки, вештачки езера и во други води, отколку на овие морски плажи, каде што е најголем бројот на туристи, каде што вообичаено се капат туристите. И, веројатно, уште поголем е и на затворени води. Се затворени води се сметаат оние базени, бани, аквапаркови, спа центри. Да. Какви се вашите сознанија и, еве, како инструктор за спасители на отворени и на затворени води, какви се разликите при протоколите кога се станува збор за давеник во затворени води, кога станува збор за давеник во отворени води? Протоколот е ист. Значи, спасителот е тој кој што треба да действува, да го извади потенцијалниот давеник, во базен да го извлече на најблиската површина на крајот од базенот. Во случај, ако е активен давеник, значи, повторно велам, треба да комуницира со него за да го врати во нормална состојба. Ако веќе настанало почеток на давење, бидејќи во базенот е затворена површина. Еве, Олимписки е 25 на 50. Значи, таа е таа површина каде што тоа може да се случи. Тука се случуваат такви дејства. Значи, од грч, срцев удар, значи, потенцијален, мозочен удар. Спасителите се обучени како да действуваат во таква состојба и да дадат прва необходна помош. Значи, тие не се медицински лица за да можат да, не, ваша задача е да го излечете тело. Да го излечеме, како го излекувате, да... како го прифаќате, зашто го фаќате за да не придонесете за побрзо да го удавите како треба и постои ли си има техника, како е техника на пристап да... никој пат не се пристапува на давеник лице во лице. Бидејќи тогаш настанува потенцијална опасност и самиот спасител да биде удавен. Секој пат се пристапува од позади, има техника како е активен, значи се уште во состојба на паника, како да се прифати активниот давеник, како да се условно неутрализира и како да се извлече надвор. Вие пливате место него во тој случај? Тука повторно се разговара со самиот давеник. Јас сум спасител, донесум да ти помогнам. Смири се, заедно ќе излеземе надвор. Значи, вие тука веќе почнувате да действувате психолошки на него. Него оставате вие да остане тој во паника и... да ви представува и на вас потенцијална опасност, затоа што се случува, еве, ние кога ги обучуваме новите спасители, правиме ситуации каде што ги доведуваме ни во опасност, самите спасители. И им покажуваме што би било како неправилно да се пристапи и како тие едноставно би биле загрозени со својот живот. Но, сето тоа со обуката се постигнува, за да тие на крајот од обуката може да се снајдат во ситуација и со активен, или кога е пасивниот давеник, значи збориме кога плута на водената површина, како него да го прифатат и како да го извлечат на крајот од базенот. Добро, во вашата спасувачка кариера и кариера на инструктор, може ли да поделите со гледачите некој интересен случај на успешна спасувачка акција? Успешна спасувачка акција, еве, пред 3 години, додека имавме обука на Охридското езеро со спасителите на отворени води. Имавме и инструктор, меѓународен инструктор, кој што не следеше нели инструкторите како работиме. 7 инструктори бевме од Македонија. Сите сме со различни функции, кој е отворена, кој е затворена вода, кој е за набрзи реки. И во еден момент доаѓа еден господин, вика, жена ми
пливаше вика таму, далеку сега ја нема. Господине, бојана коса како изгледаше жената, па плава беше, плава коса има, со плави купаќи. И сега гледаме, ние нема ништо, взимам еден од колегите, да не кренеме паника, нели, на плажата, со спасителното средство, одиме да действуваме, да видиме што се случува. Додека ние двајца се приближуваме кон водената површина, кога се вртиме позади нас цела екипа и новите спасители и колегите инструктори. Се распределивме на 10 метри, таква е процедурата, и почнуваме да пливаме на десетина завесла и се нурнува да се види да не е случајно телото веќе потонато, за да се пристапи кон вадење на давеник под вода. Па на некои си 500 метри ни свират дека акцијата се прекинува, која гледаме жената надвор. Жената си излегла, мажот не ја видел, отишла на кафе. И децава сега нови одеднаш с ним се случува ситуација. Знаете, 16, 17, 18 годишњаци, ти да му кажеш дека треба давеник да извадиш, малку непријатна беше ситуацијата. Излегуваме надвор и женава, дали беше тоа некоја местенка што ни ја направија, почнува женава да се смее. Може би било лажна тревога за да испитаат вашата подготвеност? Луѓето не ги познаваме. Значи, никој, еве, зборевме меѓу нас дека дали некој ги познава, дали случајно ја направил акцијава. И на крај на господијата само и прилегам, викам, господија, ви благодарам за оваа акција што ни помогнавте како да им покажеме на децава што значи спасување на отворени води. Почна господијата да се извинува и беше незгодно, ама маш ми не ме виде, јас отидов на кафе. Господи, ја ви благодарам во секој случај. Нели? Така, така спомнавме да... статистика и реков дека е немилосрдна. Околу 1000 деца годишно се дават, и тоа најголемиот број од нив меѓу мај и август. Тоа е сезона на давење, значи летните месеци, и бројката е околу 1000 годишно. Најголем број од нив се од 1 до 4 годишна возраст. Впрочем, причина давењето е наведено како втора по редослед причина за смртност во оваа возрастна категорија на деца. И сега тука во оваа статистика има еден интересен податок дека најголемиот број од нив се дават во приватни базени или во домашните бани, во кадите, да. И во оние... Тоа е невниманието на родителите. Прво. Значи тоа дете, ако вие го оставите само во када, еве да кажеме, лизгава површина. Значи тоа дете нема зашто, нема за прво зашто да се фати, второ не знае како да се фати. И тука настанува давењето. Еве што имавме нели пред неколку години тука на приватен базен во Скопје. 5-годишно девојче се удави на приватна забава. Родителите не ја гледале, тие си биле на коктел забавата, девојчето излегло само, паднало во базен, 9 часот на вечер, никој не нема од обезбедувањето таму, по саа време го наѓаат девојчето удавено. Тоа е невниманието на родителите. Значи, тоа дете не може да судови ако не би биде до вас, ако вие како грижлив родител би стоеле до него, би го анимирале да сиграте со песок, да влезете во вода. Сигурно не би го оставиле сами тоа дете да појде да се бања на 4 годишна возраст. Така, и давењето како причина за смрт настапува од за 20 до 60 секунди. Значи, многу брзо, кога она потонување, односно давење, баш давење. Тоа е сепак релативно. Во зависност колку количина течност ќе се внесе во организмот. Ние како што имаме некои наши статистики во спасувањето, тоа е од 3 до 5 минути, значи настанува давењето. Каде што може да се реагира и каде што може тој давеник да се извади и да се врати во живот. Значи, од 3 до 5 минути. Значи, не е 20 до 60 секунди. Еве, ние сега да седнеме, да го... едноставно, да го задржиме воздухот во нас, ќе видите дека вие сигурно под 60 секунди ни јасни. Вие нема да бидеме без воздух. Ако га сте активен давеник, вие повеќе пати ќе излезете, ќе вдишите воздух, ќе испуштите воздух. Значи, тоа е времето на давењето. Како, при крај на разговорот би ве прашал, кога станува збор за јавни капачки објекти, значи сите базени и езерава во Македонија, каква е организацијата на спасувачките екипи? Има ли доволно спасувачи на секој јавен објект и на секое место каде што има организирано капење? Повторно тоа станува збор од
дали концесионерите се задржуваат до правилата да имаат обезбедено капење во своите објекти. Повторно концесионерот тој што треба да побара дека за неговиот објект има потреба од 1, 2, 3, во зависност кој кафе објектот, кој кафе плажата. На тоа што еве, например, во Охрид се случува на една плажа да има и по четворица спасители. Бидејќи таму има голем број на луѓе. Базените и аквапарковите во Скопје се олимпијскиот базен е минимум двајца, на аквапарк имате преку 40 луѓе. Значи, кои што се грижат за безбедноста, не е оставено ништо на случајност. Колку често еве на базените ги спомнавте, се доведени спасителите во ситуација да интервенираат? Многу. Многу, затоа што спасителот не реагира само кога се дави давеникот. Значи, кога настапува давење. Спасителот е тука како медицинско лице. Посекотини, шашувања, скршеници, убоди од инсекти. Значи, ние сепак и тоа знаеме како да дадеме, велам, прва необходна помош. Значи, ние не сме стручни медицински лица, но сме доволно обучени да помогнеме првично на било кој повреден. Не оставаме ништо на случајност. А при интервенција во вода, тука сепак е организацијата самите спасители. Значи, во случај да се двајца, едниот влегува во вода, пристапува кон давеникот, вториот е тој што ја го чисти делот каде што треба да се донесе, му помага на колегата да го извадат заедно. Ако е пасивен давеник, се почнува со реанимација, срцева масажа и давање на вештачко дишење, јавувањето на телефон. Значи, постои цела една операција каде што тие се спремни за тоа. Условно кажано, кои спасувачи имаат повеќе работа? Оние кои се ангажирани на базените, на затворени води или оние на езерата? Се е релативно. Во Македонија. Годиниве наназад, што покажува? Видете, отворените води секој пат имаат повеќе капачи во однос на базените. Базенот е едно место каде што може да прими определена група на луѓе. Значи, 300, 400, 500, 600, да кажам. Додека вие на една плажа можете да имате и 2 до 3000 луѓе. Тоа е разликата. Значи, тука не може да се каже дека да, базените се нели посигурни, отворените води се понесигурни. Се случува и во базен да се удави човек во таа гужва. Удрен, потонат, не може да се види. Значи, одеднаш имате многу капачина во затворена површина. Додека отворената површина е потешка за следење, но е полесна за да се интервенира. Така, еве и разговоров би го завршила со уште еден апел и надеж дека чуда се можни и се случуваат и дека сепак да се надеваме во среќен епилог и на актуелната спасувачка акција. Да, видете, тоа за активирана е огромна служба која што во Грција действува на отворени води. Викнати се хеликоптери, викнати се бродови, употребени се и подводни дронови, каде што се гледа и од воздух, и на вода, и под вода. Посакуваме среќен епилог. Значи, ние сме тие секој пат кои што го сакаме среќниот крај. Да извлечеме жив давеник од вода. Ако дете во излезе со задоволство, повикајте го, ќе бидеме и ние тука присутни ако треба со него да ја видиме целата ситуација. Дејан Јонузовски, инструктор за спасители на отворени и затворени води. Благодарам за гостувањето во утринската на Телма.